Ја гледате УНИЦЕФ телевизија. На оваа жолта куќичка стои натписот Бамби според познатиот лик на Дизни. Жителите на руралната општина Новаци на југозападот од земјата нагалено ја викаат игротека. Во неа е сместен Центарот за ран детски развој, иницијатива која УНИЦЕФ ја поддржува повеќе од 8 години. Ова е единствената установа за предучилишна возраст во Новаци. Благојче Петровски е меѓу децата кои секојдневно по 3 часа низ игра се подготвуваат за училишните денови. Цртаме, боиме. Бројките ги научивте? Да. До колку знаеш за бројки? До 155. Центарот во Новаци е еден од првите центри за рано учење и развој отворени во земјата со поддршка од УНИЦЕФ. Николина Лозановска е обучена од УНИЦЕФ како да ги имплементира стандардите за рано учење и развој, при тоа земајќи ги во предвид индивидуалните потреби на детето. Се развиваат моторичките функции, грубиот и финиот моторички развој, логичкото размислување, интеракцијата со децата и со возрасните. Се поттикнува, се стимулира на различни начини и секако преку игра и забава и креативни работилници. Центрите поддржани од УНИЦЕФ ги помагаат родителите и децата во важен период од нивниот развој, кога се развиваат вештините потребни за во училиште и за во животот воопшто. Доаѓаат со стекнати веќе културолошки и хигиенски навики. Понатаму, доста се социјализирани, бидејќи секојдневно таму се дружат со дечињата, со учителката работат. Проширувањето на овие центри во руралните заедници е дел од стратегијата на УНИЦЕФ за еднаквост на сите деца. Центарот сега е целосно финансиран од општината. Градоначалникот на Новаци го објаснува мотивот да ја поддржи оваа иницијатива. Не сакам да бидат како хендикепирани во однос на градските деца кои се едуцираа на некој поинаков начин, по игротеки, по градинки. Градоначалникот најавува дека проектот ќе се развива со отворање на уште два вакви центри во околните села. Ова ќе придонесе да се намали диспаритетот во образованието, така што децата од руралните средини како Благојче би ги имале истите можности како врсниците од урбаната Битола. За УНИЦЕФ телевизија известува Душко Арсовски. За повеќе информации одете на unicef.org. Обединети за децата.